Španija utre održava parlamentarni izbori во ситуација на длабока политичка поделба во земјата, невидена уште од периодот пред граѓанската војна во 30-тите години на минатиот век, по која следуваше 40-годишната диктатура на генералот Франциско Франко. Голем дел од шпанците стравуваат дека на власт во земјата ќе се вратат фашистите токму во момент кога таа доживува еден вид на економска ренесанса. Инфлацијата е на најниско ниво во еврозоната и една од најниските во Европа воопшто со 2%, додека владата на премиерот Педро Санчес последните 4 години усвои низа закони кои ги зајакнуваат личните слободи и правата на жените и припадниците на ЛГБТ заедницата. Porque es el mejor, es que lo han hecho muy bien, es que durante tantos años de durante estos años de pandemia, guerra, volcán, inflación, lo han hecho muy bien. Es que no hay otra opción. Во исто време стапката на невработеност е една од највисоките во Европа, а ниските примања за голем дел од работниците значат живот на раб на сиромаштија. Но наместо економските прашања во центарот на дебатата во Шпанија се прашањата за традиционалните вредности и шпанскиот идентитет во 21-виот век. Фокусот на овие прашања исклучително умешно го постави крајно десничарската партија Vox и нејзиниот лидер Сантијаго Абаскал. Y creo que es el partido que está dando la batalla cultural que se necesita. Y da un poco de pena de que los medios estén engañando a toda la sociedad. Pero yo creo que ya Santiago ha hecho su parte, ahora nos toca a nosotros hacer nuestra parte. Y creo que también hay que arrastrar un poquito por España, porque la parte humana ya está hecha, ahora hay que dejarle a Dios el resto. По локалните избори во мај годинава Vox се издигна и на национално ниво, а последните предизборни анкети покажуваат дека партијата може да биде и одлучувачки фактор при формирањето на идната влада. Фаворит на овие избори кои ги распиша Санчес по катастрофалните резултати на неговата социјалистичка партија на локалните избори е Народната партија, на која и се предвидува да освои околу 36% од гласовите пред социјалистите, за кои не се очекува да надминат 29%. Интересно е што и двете партии со умерено спротивставени идеологии зависат од порадикални партии од својот идеолошки спектар. Ако од Vox зависи евентуалната влада предводена од Народната партија, за социјалистите тоа е движењето Сумар и неговата харизматична лидерка Јоланда Диас.